Добре дојдовте во процес. Бездомниците се луѓе на кои што се сеќаваме кога обично температурите ќе паднат на минус 20 степени Целзиусови. Што правиме како држава за да им помогнеме? Со мене во студиото е Клементина Илиевски, директорка на Асоцијацијата за истражување, комуникација и развој Паблик и главна и одговорна уредничка на магазинот Лице в лице. Добре дојдовте. Добре ве најдов. Вие добро ја познавате оваа проблематика, работите повеќе години на ова, насочени сте кон трајни подобрувања на маргинализираните групи. Прво сакам да знам дали во државата има прецизна бројка колку бездомници има. Кога прашувам за бездомници, прашувам за луѓе на улица. А вие подоцна ќе ми објасните, имате и други категории градирано на бездомништво. За жал можеме да видиме дека се шпекулира со различни бројки на бездомници. Тоа јасно покажува дека не се мери кај нас бездомништвото и дека бројките се креирани инцидентно. Имаме една бројка од на 300 бездомници во Македонија, сега се шпекулираше со една бројка од 170 лица во Скопје. Значи ова покажува дека многу е важно во внатрешноста. Така. И тоа зборуваме исклучиво кога ги споменуваме овие бројки за јавно бездомништво. Што значи јавно бездомништво? Тоа се оние лица кои што немаат покрив над глава, односно кои што спијат на улица. Инаку, дефиницијата што е тоа бездомништво, исклученост од правото на домување, е многу поширока и Паблик, Асоцијацијата за истражување, комуникација и развој, она што го направи во текот на изминатите 2 години е креирање дефиниција што е тоа бездомништво, прилагодувајќи се на европската етостипологија, која што е прифатена во сите европски земји. Зошто ни е важно ова? За да почнеме и ние да го мериме бездомништвото во земјата и да имаме податоци кои што ќе бидат споредливи на европско ниво, меѓутоа истите тие ќе ни бидат показател во која насока треба да ги креираме политиките која станува збор за исклученост од правото на домување и за бездомништвото. Како асоциација создадовме основа за мерење на бездомништвото и она што гледаме дека е изводливо е да се измери бездомништвото јавното бездомништво и да се измери скриеното бездомништво. Многу покомплицирано ќе биде мерењето на потенцијалното бездомништво. Скриеното бездомништво што представува? Значи овдека влегуваат лица кои што добиваат некаква институционална или вонинституционална поддршка. Ќе наведам само некои примери за да биде појасно. Овде влегуваат бездомните лица кои што се згрижени, например, во прифатни центри за бездомници, како што е тоа случајот кај нас со Чичино село. Овде влегуваат лица кои што подолго остануваат во здравствени установи, заради тоа што кога ќе излезат од установата немаат каде да се вратат. И обично овдека среќаваме вакви случаи со психијатриска болница. Така, имаше еден процес на ресоциализација кој што не успеа некако се прекина таа нишка. За жал, да, имаше една иницијатива која што заврши така неславно, а имаше добра основа за да биде двигател, мотор за како треба да се решаваат прашањата со ранливите групи во општеството. Друга категорија се жените жртви на семејно насилство кои што се згрижени во шелтер центри и кога ќе помине онај период од 3 месеци како што имаат право да бидат згрижени плюс 3 месеци, тогаш се јавува прашањето што понатака и најчесто во овие случаи жените одлучуваат да се вратат кај насилникот. Овде влегуваат и лицата кои што се во моментов во затвор, а по излегувањето немаат каде да се вратат. И исто така овде влегуваат и мигранти кои што имаат во моментов згрижување, институционално згрижување, меѓутоа останува да лепти како прашање што после таа поддршка. Имаме ние вакви случаи од поранешната криза, бегалска криза со Косово, и тоа се една група од луѓе кои што имаат добиено социјални станови на ограничено време на користење, меѓутоа се апсолутно несоциализирани, децата не им се вклучени во образовен систем
и така се продолжува таа нишка на генерации кои што се зависни од државата, од социјалните трансфери. Верувам дека тука потенцијални бездомници се и многу семејства кои што немаат што да се издржуваат, немаат струја, немаат примања, па можеби и тие освен покрив над главата кој што подразбира значи правото на домување, овде влегуваат 3 домени. Едниот е социјален домен, вториот е физички домен и третиот е правен домен. Ако еден од овие 3 домени не е исполнет, тогаш станува збор за исклученост од правото на домување и бездомништво. А ако станува збор за потенцијалното бездомништво, значи тука влегуваат лица кај кои што не имаме проблем со доменот социјален домен, кај нас нема национална норма за домување и не знаеме како да се водиме и затоа оваа категорија, следејќи ја европската етос типологија, не е влезена во македонската етос, поради тоа што немаме наша норма за домување. Тоа подразбира колку квадрати по лице треба да има во еден дом за да се рачуна тоа дека е домување кое што ти ги нуди основните услови за живење. Ајде да видиме кои капацитети им се на располагање во моментот и дали сите бездомници се информирани за тоа, дали знаат. Во моментот е пунктот во Мумин поток, постои Чичино село, се укина постоењето на пунктот или центарот во Катланово, дали овие капацитети се доволни и зошто не сакаат да одат во Чичино село? Што е проблемот? За жал, тие 2 центри, како што беше Катланово и имаше уште еден камп за бездомни лица, и едниот и другиот престана со работа поради тоа што нема соодветни услови и поради изолираноста. Значи, бездомните лица не сакаат да бидат надвор од градовите, заради тоа што во градот ги добиваат оние потребни работи кои што им овозможуваат екзистенција. Она што го имаме во моментов на располагање е Чичино село, тоа е прифатен центар за бездомни лица, меѓутоа и самото истражување покажа дека лицата, бездомните лица не сакаат да бидат згрижени во овој центар. Условите не се соодветни и она што сметаме како паблик дека во најблиска иднина треба да се направи е кост-бенефит анализа дали трошоците кои што државата ги има за покривање на месечните трошоци на едно лице кое што е бездомно и згрижено во Чичино село може да бидат решени на еден поинаков начин. Според наши неофицијални информации, таму се троши 200 евра месечно по лице, а таму имаме и цели семејства кои што се по 4-члено семејство, 5-члено семејство, што може да се направи со средства од 800 евра или 1000 евра, а тие лица да не се изолирани на начинот на кој што се изолирани, заради тоа што од друга страна се јавува исто така како проблем тоа што тие лица, поради тоа што добиваат институционална заштита, немаат право на никакви други примања. Тие се лица кои што имаат деца кои што одат во училиште, тие се лица кои што сакаат да излезат од тој простор таму и да се упатат кон градот, значи немаат право на... Тоа е како еден вид гето. Така му доаѓа. Тие се често изложени на напади од локални банди, барем како што се жалат. Да, има такви ситуации и она што е симптоматично е како сме успеале во овој центар да бидат сместени луѓе дури и по 10 години. Значи, тоа не значи дека ние како држава сме хумани и сме им овозможиле на овие лица не 6 месеци, не цела година, туку дури 10 години да останат во овој центар. Тоа значи дека ние тука како општество сериозно сме потфрлиле. И тоа таму регистриравме лица кои што се со високо образование и се по 10 години во овој центар.
А она што недостасува се програми за реинтеграција. Она што недостасува се социјални предпријатија за работна интеграција, заради тоа што не е важно ти само човекот да го сместиш негде, туку треба да му понудиш услови како тој да се врати во нормалниот тек на живењето. Тука е сега, значи, прашањето што прават институциите. Еве, Црвениот крст помага, вие на свој начин, волонтери се вклучуваат, Центарот Дуња сега ги отвори вратите, ги отвори општина Центар, можеби ќе се јават уште некои, нели, во овој период додека е студено времето и што после тоа? Што прават институциите? Каде е Министерството за труд и социјална Јас сум воодушевена од акциите кои што ги преземаат граѓаните. И тоа покажува дека ние навистина имаме солидарни граѓани, кои што знаат да излезат во пресред тогаш кога на нивните сограѓани им е најтешко. Меѓутоа, дали е доволно? Не е доволно. Не е решение. Не е апсолутно никакво решение, заради тоа што тоа го решава само проблемот во тој еден кризен период, кога температурите паднале под минус. И мене ми е драго што ете и општината и Центарот Дуња ги отвори вратите за овие лица, заради тоа што сега во овој момент требаше нешто да се направи во таа кризна ситуација. Меѓутоа, за да можеме да го решаваме проблемот со бездомништво на долги патеки, навистина ни се потребни системски решенија. Она што можеме да го видиме како пракса во останатите земји, нема да одам подалеку, еве ќе ги земеме, ќе ја земам за пример Словенија. Сакав прво да ве прашам, тие имаат една недоверба кон институциите. Зошто е тоа така? Дали е грешката во институциите на системот, во службениците, така да тешко може да се одвојат од улица? Малку за Она тој што момент. ние го забележавме во текот на истражувањето е дека не постои соодветна екипираност во центрите за социјална работа. Например, лица кои што работат со жртви на семејно насилство, работат и со бездомници, работат и со лица со посебни потреби и не можат да го покријат цел тој обем на работа кој што е специфичен, заради тоа што секоја група е специфична на свој начин и секоја група си бара соодветен приод. Ние тоа го увидовме преку нашата работа, преку личното списание лице в лице. Воопшто не е исто дали се работи за бездомник или се работи за младинец од улица или се работи за лице со посебни потреби. Заради тоа и креираме посебни програми за секоја од овие групи. Не можам да кажам дека секоја програма ни е подеднакво успешна. Потребно е вложување за да се стигне до некоја патека кај што ќе видите дека веќе нешто се менува. Тоа можеме да кажеме дека ние конкретно сме го преку лице в лице сме го постигнале кај младинците од улица над 16 години. Меѓутоа сериозно е вложен труд и ангажирани се експерти, социјални работници, психолози, а во исто време со овие лица работи ментор кој што ги води низ програмата. Значи не е доволно само да кажете оке, отидете во Центарот за социјална работа и таму ќе поразговарате со социјален работник. Многу поеќе од тоа е потребно. И многу ми е драго што лице в лице постои еден прототип како треба да се работи со рандливи лица. И веќе имаме навистина успешни примери како лицата се избавуваат од ситуацијата во која што се нашле. Тоа е еден проект во кој влеговте многу ентузијастички и на некој начин вие ги ресоциализирате, го продаваат магазинот, дел од средствата одат кај нив. Така Значи, уличен печат не е нешто ново. Ново е кај нас. Постои во земјите во светот 20 години наназад и си носи резултати повеќе од одлични. Она што се забележува е дека тоа е како прва помош за бездомниците. Во Грција, значи, толкав наплив на лица кои што остануваа без работа беа вклучувани во продажбата на уличниот печат, за да не останат без основни средства за екзистенција. Се до моментот дури не се снаоѓаа со други вработувања. Инаку, кој е концептот на работа на уличен печат? 50% од продажната цена оди директно за продавачот. И во суштина, во целиот свет, продавачите на уличен печат се работно ангажирани.
Она што ја одвојува Германија, особено уличното списание БИС, е тоа што тие ги вработуваат продавачите на уличен печат. И ние сакавме да отидеме чекор понатака, гледаме дека имаме продавачи кои што на вистина се препознаваат, се гледаат себе си како продавачи на уличен печат и во иднина, и ние го започнавме тој процес и почнавме да ги вработуваме продавачите на лице в лице. Меѓутоа и ова не е едноставно. Ние ги вработуваме продавачите и во компании. Меѓутоа тешко е да се задржи работното место. Зошто? Затоа ни се потребни социјални предпријатија за работна интеграција. Тоа се предпријатија кои што ги подготвуваат ранливите лица за пазарот на труд. Сепак се специфични категории. Апсолутно, апсолутно. И заради тоа секој заради различна причина дошол на улица. Така. И заради тоа социјалните предпријатија пак добиваат бенефиции од државата заради тоа што постои свесност дека тие лица не може да го пружат истиот капацитет, го немаат истиот капацитет, низ тој процес дури се интегрираат како останатите вработени. Така. Вие направивте како паблик една анализа. Ајде да споредиме со една Холандија или Германија како е таму, па да понудиме решение кај нас во Македонија. Јас не би кажала дека ние можеме да го направиме она што го направила Холандија или што го направила Данска. Меѓутоа можеме да ги земеме тие примери како насока како би требало да се движиме. Како се движи светот, понудува модел кој што се вика Housing First, тоа е прво дом. Тоа значи дека се прескокнуваат сите оние идно сместувалиште, транзитно сместување, па после се оди кон самостојно домување. Што се прави преку моделот Housing First? Значи прво што добива бездомникот, прво што се случува кога едно лице останува на улица, му се дава дом. Меѓутоа не е доволно само да се добие дом. Паралелно во рамки на таа програма функционираат мобилни тимови кои што им се на располагање на овие лица согласно нивните потреби. И едно лице, ментор, не покрива некоја голема група на бездомни лица. Тоа може да биде 2, 3, 4, за да може да одговори соодветно на нивните потреби. Она што го гледав како резултати, како анализа од спроведен пилот проект, е како овој модел помина во Австрија. Значи од 60 лица кои што добиле згрижување на ваков начин преку овој модел, 59 случаи биле успешни. Значи ова покажува дека ова покажува дека она на што треба да се работи кога станува збор за бездомните лица е домувањето, прво дом. Меѓутоа, да не се остане на тоа само. Заради тоа што видовме сега дека имаше одредени ситуации кога наши граѓани со цел да излезат во пресред на наши ранливи сограѓани, им излегуваа во пресред, па им изнајмуваа домови, што е на вистина гест кој што воодушевува. Меѓутоа, овој сегмент, останатиот што фали, тоа е психосоцијалната поддршка, е исто толку важен колку што е важна поддршката во домувањето. И тие одат во пар. Кога едното недостасува, нема да може да се стигне до посакуваните резултати. Какви решенија да и понудиме на државата? Она што мислам дека е добра комбинација, може би нека и сите групи бездомни лица, ако ја следиме оваа европска рамка која што ја спомена. Меѓутоа има одредени категории каде што мислам дека одлично би функционирал моделот Housing First. И во комбинација со социјално предприемаштво за работна интеграција, мислам дека навистина може да донесе значителни резултати. За жал, ниту во едниот сегмент имаме некој исчекор направено, значи во прво дом, ниту пак во развој на социјални предпријатија за работна интеграција. Постојат неколку иницијативи кои што успеваат не заради тоа што државата има план за тоа како да ги поддржи и како да ги развие и како да предизвика создавање нови социјални предпријатија за работна интеграција. Туку тие функционираат на желба и со ентузијазмот на луѓето кои што ги основале. Би го споменала она што го прави Покров од Струмица. Постигнати се значителни резултати заради тимот, екипата која што верува
дека на тој начин може да се направат суштински промени кога станува збор за менувањето на животите на ранливите лица. Тие им нудат и работа после тоа, нели? Так. Добар дел остануваат таму. Дали сте се понудиле како партнери на Министерството за труд и социјала? Имаат ли тие воопшто некаква стратегија за бездомништво? За жал немаме стратегија за бездомништво. Во документите за борба, стратегии за борба против сиромаштија се споменуваат од време на време некаде и бездомниците, меѓутоа стратегија за борба против бездомништвото, и кога зборувам за бездомништво мислам на оваа поширока рамка, за жал немаме. Кога ја правевме нашата анализа, компаративната анализа со европските земји, увидено е дека во земјите каде што постои стратегија за борба против бездомништво, процентот на бездомни лица се намалува. Значи, ова покажува дека навистина треба да поработиме на ова поле. Зошто постои тогаш тоа министерство, една толку голема машина од огромен број на вработени на вистина? По она што можам да го видиме, постојат приоритети во кои што за жал не се бездомниците. Она за што во иднина ќе се залагаме како паблик е свртување на вниманието кон оваа група луѓе, заради тоа што за жал на вистина се зголемува бројот на бездомниците, и она што би сакала во текот на оваа година да се направи е мерење на бездомништвото, од една страна, и мерење на длабочината на бездомништвото. Македонија паблик го искреира индексот за мерење на длабочина на бездомништвото, кој што го презентиравме и на конференцијата за исклученост од правото на домување на ФЕАНСА во текот на минатата година во Копенхаген. И многу ми е драго што стручната јавност се заинтересира за овој индекс и ова ќе ни биде показател кога ќе измериме и длабочината на бездомништвото, во кој правец треба да понудиме решенија кога станува збор за бездомниците од различните категории бездомништва. Се надевам ќе имаат слух и од Министерството за труд и социјала и од сите останати институции, а тука сме на располагање и ние медиумите за да помогнеме во ова. Ви благодарам. Ви благодарам на поканата. Процес.